Поделчевските, тутори добија и ромските деца во Кочани. Од денес, основците од ромската националност од три основни училишта ќе имаат дополнителни часови по македонски јазик и математика. Кочани е офатено 76 деца, од запишени 86 деца. Значи, не само тука во Рад Катовче, ова е мала бројка само за четврто деление. Значи, имаме ние тука две групи. Едната е четврто деление, едната е пето-шесто комбинирана. Значи, имаме некој скромен материал да се подели на децата, и се помага на туторската настава, мислам, на деца по македонски јазик и математика. Станува збор за проект чија цел е олеснување на едукативниот процес на ромските деца. Овој проект има цел, значи, да се зајакне капацитетите на малите деца од ние поштуваме одеки од инклузијата, значи, предшколско образование, и затоа овој проект е сега како да кажам како добродојден децата роми. Офатени се Ради Кратовче, Никола Карев, Малина Пипобјана. Не е офатено Осното училиште Кирил и Методи, бидејќи таму нема ромски деца. Освен Кочани и Делчево, во проектот се вклучени и други општини од Македонија, а активностите се финансирани од Ромскиот едукативен центар.